Опаѓа интересот кај семејствата од социјално ранливите категории да ги пријават своите деца за бесплатните курсеви по пливање. Слично како и минатата, така и оваа година, во предвидениот рок што траеше до 27 јули, одзивот бил многу слаб. За разлика од лани, кога имаше десетина, годинава се пријавило само едно дете. Во локалната самоуправа, која е организатор на курсот, се одлучиле да не го продолжуваат рокот за пријавување како што беше пред две години, а пријавениот кандидат ќе се обучува во рамки на редовните школи за пливање што се одржуваат на градскиот базен. За пријавување на бесплатниот курс немаше посебни критериуми, односно доволна беше желбата на децата да научат да пливаат, при што нивните родители требаше да достават потврда дека еден од нив е примател на социјална помош или се води како невработено лице во Агенцијата за вработување. Од Одделението за јавни дејности на општина Кочани оценуваат дека токму обврската да се извади таква потврда најверојатно ги одвратила родителите од намерата да му овозможат на своето дете бесплатно да научи да плива. Трошоците за обуката и реквизитите за почетното пливање, како и досега, ќе ги обезбеди општина Кочани.